Активните мерки и програми за вработување агенцијата денеска ги представи пред велешките работодавачи. Во големата сала на општина Велес денеска се одржа форум на работодавачи, кои се сретнаа со претставници на Агенцијата за вработување, ресорното министерство и локалната самоуправа. Настанот имаше за цел надлежните да ги слушнат потребите на бизнис заедницата во насока на јакнење на соработката при имплементирање на политиките за вработување. Целта на денешниот форум со работодавачи, како и целта на Агенцијата за вработување на Република Македонија, да биде во постојана и блиска комуникација со работодавачите, континуирана соработка со нив, за да можеме да ги разбереме нивните реални потреби и тие реални потреби да ги вклопиме во активните мерки и програми за вработување, со цел да им ги олесниме процесот на вработување на невработените. Од локалната самоуправа велат дека со активна комуникација со бизнисмените и запознавањето со нивните потреби може да се стигне до поголем успех кога е во прашање намалувањето на невработеноста. Затоа, вели градоначалникот Чадиев, општина Велес ќе остане и во иднина партнер во активностите кои имаат за цел што поголем број баратели на работа да станат дел од велешките компании. Општина Велес ги поддржува сите овие напори, сите овие мерки што се презимаат, кои што претходно раководителот на секторот ви ги објасни. Меѓутоа, исто така да ги слушнеме и нивните размислувања на работодавачите, што размислуваат, за кој начин сета таа ситуација би довела до конкретни резултати, односно начинот на новите мерки како би се однесувале во тој сегмент, како би се вработувале младите лица, се со една единствена цел да се намали бројот на невработени лица, меѓутоа да има и квалитет во работењето и во финалната, нели, финалниот сегмент, она што го бараат работодавачите. Овие форуми, меѓу другото, имаат за цел и да ја зголемат информираноста на постоечките работодавци, како и на оние кои се стремат да бидат, кои се мерките кои се неопходни да се превземат за да се постигне успешно водење на бизнисот.